стихови во песните веќе се негде кажани и скоро сите краеви исти се, тивки расплакани, велат секој крај е почеток. А прво ќе почнеме. Твоето име и презиме. Даниел Николовски. Години. Со В. 23. Аха. А, датум на раѓање. 6.9.92. Хороскоп. Девица. А, место на раѓање. Девица, у хороскоп. Девица, кој тоа кажува? Јас. Од каде ти за право тоа? Води тоа што ти е пишано, пошто не можеш сам да смислиш. Тука пишува Девица, само у хороскоп заграда. Да, да. Да. Град на раѓање. Скопје. Завршено образование. Средно фризерско. Океј. Омилен бенд. Омилен бенд XXL. Омилен пејач. Елена Ристевска. Омилена пејачка. Елена Ристевска. Елена, транссексуалка. Елена е све. Елена е све. Омилен модел, манекенка. Наоми Кембел. Добре. Омилен дизајнер или бренд? Jazzy J. Име и презиме. Златко Јовановски. Ака Jazzy J. Океј. Години? 20. Датум на раѓање? 15.8.95. Хороскоп. Лав. Место на раѓање? Тетово. Добро. Омилен бенд? Немам. Омилен пејач или пејачка? Јелена Карлеуша. Омилен модел или манекенка, манекен? Андреј Пејч. Добро. Андреја. Сега поново, иначе Андреј. Омилен дизајнер, бренд? Jazzy J. Немам идеални години, кога ќе сакам тогаш, кога ќе мислам дека треба. Добро, кога мислиш дека треба? Од кај да знам, бре, човече? Лексикон е ова, се потпишаш. Океј, 20, на секој 30, лексикон постои 28, датум и после тоа кога ти го давам лексиконот, ти го читаш и викаш: „Леле, сум мислела дека на 29 години ќе се венчам, а ти 40 си напунила, никоме ништо.“ Фетиш? Прв братучет. Сериозно. Туго инцест. Знаете ли што е фетиш, луѓе? Или џабе га ламфам тука? Фетиш е, уствари, на пример, ај ќе го објаснам како дел у сексот. На пример, фетиш е у сексот што на најмногу што те привлекува, најмногу што Ти ми кажа прв братучет. И тоа е клип, ти сваќаш? Фетиш може да ми е купување чевли, ме разбираш, може да ми е фетиш. Да, али тоа е, ај. Не, мојот фетиш не сакам да го кажам, али ај ќе го кажам. Fashion passion. Не помислите дека сум до толку глуп. Не, ја го земав. Термин страст кон него. Господине Марио. Али од Да. Па ја, затоа што постојат покултурни прашања од досадува. Престанов автоматски. Мија, уста не затвори. Сега ти си на ред, само да завршим. Може да ти кажам? Да, може да ми кажеш фетиш. Да се шетам гола по дома. Боже ме, опрости, ти како Jazzy J. Од лична карта или? Нас ми е Морина Мија. Добре. Години? 25. Датум на раѓање? 3.8., 3 август, 1990. Добро, лав. Лав. Место на раѓање, Марија, те молам. Гостивар. Добро. Гостивар Сити. Добро. Завршено образование, факултет, како год, школа? Гимназија, средно. Добро. И Економски факултет, бизнис економија. Омилен бенд? Омилен бенд, Simply Red. Добро. Омилена пејачка, пејач? Пејачка Joss Stone. Пејач, шо знам. Robbie Williams. Боле да љулја него да жулја. Модели имаш што жулја? Немам, не сакам, немам. Омилен. Немаш омилен, кажи. Не. Добро. Омилен дизајнер бренд, освен Тетка ми, тетка ми, тетка ми. Дизајнер бренд. Дизајнер, а бренд, Како се вика бренд? Пиер Жарден. Како? Пиер Жарден. Што? Марио, со мене разговараше со некој друг. Омилен бренд. Не, ќе ве молам тишина, ќе го прашам повторно. Вака сега ќе ти кажам Омилен поточно. Дизајнер? Дизајнер. Тетка ми како што ќе ме дизајнира мене, ја што да облечам, не може никој Тоа не е друг. Дизајн. Дизајн. Омилен бренд Пиер Жарден. Добро, фала. Версаче, Долче Габана. Фала. Омилен стил на музика. Блуз, джез и старо македонски народни песни. Боже ме опрости. Омилена боја. Црвена. Радост и љубов. Омилено јадење. Јегер шницел. Добро. Пијалок. Јегермајстер. Некој не знае што е тоа, па се Ќе ве смее. замолам да бидете тивки. Фала. И ти престани. Некој не знае што е тоа, па се смее за тоа. Не се смее, они се смеат зашто овој ретардирани дува балон. Се надевам Даниел знае што е Јегер шницел и Јегермајстер. Па добро знаат повеќето валјда. Омилена земја. Омилена земја Германија. Омилен град. Франкфурт ан Майн. Опиши со себе во три збора. А, вака, амбициозен, интелигентен, паметен, Толку. со високо, не, високо ниво три збора. на толеранција, краток фитил, некогаш бев млад и убав, а сега останав само убав. Контрадикторност. Висок степен на толеранција, краток фитил. Тоа сакав. Добро. И некогаш бев млад и убав, а сега останав само убав. Одлично. Дали сака он да се трти или не, мене не ме интересира. Ти, Иле, не додавај такви коментари. Знаеш, најчесто тоа што го сакаш, тоа го истакнуваш. Иле, не се утепа од ќутење. Стварно, не се Иле, утепа од ќутење, Боже, луѓе. Не се утепа. Иле. Чаире често, досадно место, но штом Абе, кој во што си е него седни? ќе дојдеш Требаше да одговорам на омилен цртан, најчесто цртаните на Дизни ми се фаворит, али Том и Џери можам да гледам и ден денес. Што би рекол за Фрозен? Одлично. На Елса ми личиш од преска, сакам да ти кажам. Теа, што ти пише овде? Добро, ајде, тие сам ги знам. Пише омилен глумец, омилена глумица. Омилена глумица ми е Дженифер, не, Хадсон, да. Дженифер Хадсон, Не пеачкава. Хадсон, не Хадсон, оваа што глуми. Да, никогаш презимето не го запамтив, али сум гледал филмови доста со неа. Анистон? Ја обожавам, да. Ја имав прилика да ја видам Уранополис у Грција, тоа е третиот краг. Изгледаше како џуџето лутко од Снежана. Да, Дженифер Анистон, иначе по потекло гркинка, по мајка или по татко. Да, и има точно вила пред Уранополис тука. Добро. Идеме натака, една позитивна, една негативна особина пишува таа. Позитивни и негативни особини, Да, Марио, кога правиш позитивна тестови за здравје. И во двете категории искреност. Вчера испушија од моите. Плюс од на Даниел. Кога немаш цигари, сите се греа. Ја отварам паклата, доаѓа 10 души по два круга. По Јас не давам, 500 денари една кутија продавам. Па сега така Ја не научи. Не пробам. Ако паднеш од затвор, ако немаш цигари, една кутија е 500 денари. Тоа правило го водам и тука. И имам цигари, продавам, ако имаш пари ќе ти дадам. Ова не е затвор. Па сега тоа е мојот став. Ај сега замисли како да имаш брод пред тебе и со ваздухот треба да го бутнеш. Така, така треба да буташ. Така. Стоп. На грло, на грлото го оптеретуваш сега. Ај, помисли на... Не? Не. Не? Океј ти е тука све? Те боли нешто? Не. Добро, ајде. Уште? Бродот кај е? Потоно. Не, чашана ќе пробам да ја бутнам. Ајде така, ајде. Кога пееш, ја заклучуваш дијафрагмата, не ти мрда, и она ти е, и го издишуваш ваздухот до крај на фразата. Значи, ето, ти покажам. Плюс, тука го насочуваш ваздухот да ти вибрираат забите. И ова, све. Само отвори уста. Носот дури ме чеше така. Така, да те чеша треба. Да, ме чеша. Ајде. Уште повише уста отвори, уште повише издиши ваздух. Ај, чавале. Ај, ромале. Чинде влаче лоло рустикло. Мала братња. Кај боли влачо латар пусто. Чинде влаче лоло рустикло. Изрази се, слободно. Кај боли влачо латар пусто. Дај ми го немирот што имаш. Ај, ромале. Ај, чавале. Слушај се. Дај ми емоција како се чувствуваш. Ај, ромале. Уште. Ај, чавале. Ајде, оди побара дека не пишува. Да, да, да. Хамбургер, бре, еве ти хамбургер. Ако сакаш ќе дам пасворд кај мене, да провери се како изгледа. И си имаш картица, си ја поврзуваш. Ја мислев чикен со обележени, барам необележени. Парите на картица си ги вадиш. Јас барам обележен. Да, ево, за новинар, за виртуал асистент, тоа знаеш што има? Да би донесол шара од белез, има касне да порасне. Баш за тоа. Еве. Седмица, да. Текстот пишување за ја Ништо. Ти еве ти лажичка. А ја имав, ќе се правам сега, ќе пишувам ја. Сум имал уште еден таков фикс, слично. Па лажичка вика. Чешка човек ми дава за Македонија, ја прави туристичка агенција. Тур-гајд за Македонија. Може за позата се. И ми дава за Македонија, и ми даде, не знам. Ти за позата се мислиш. Исто име. Он за позата, 70 долари за една страна. Не, бе, како 20 страни. Текте ми како беше човек, нема со ме Да, да. За Скопје, Марио. За Скопје, за Тетово, за не знам, за сите градови, да, да, што ми го пишува. Ти направиш, ега, Ние во Македонија се мислиме дека речникот ни е добар.